Иако поминаа две години од пуштање во употреба на хидросистемот Злетовица, зошто Штип не го користи ова наводнување и оваа вода не тече низ водоводниот систем на граѓаните? За ова прашање денес реагираше Социјалдемократскиот сојуз. Поминаа две години, вода за штипјани од Злетовица нема. Иако општината потроши 1 200 000 евра досега за ова. Градоначалникот Илчо Захарија треба да излезе пред граѓаните на Штип и да одговори зошто Штип не ја користи водата од Злетовица, иако се потрошија 1 200 000 евра. Дали Штип воопшто ќе ја користи водата од хидросистемот Злетовица? Особено имајќи предвид дека филтер станицата, вака адаптирана, не може да ја преработи водата поради високиот степен на заматеност. ВМРО-ДПМНЕ не мисли на граѓаните, не мисли на нивниот живот. За ваквото неодговорно и недомаќинско работење одговорност мора да има. По демократските промени, граѓаните ќе бидат во центарот на вниманието. Секој човек е важен. Штипјани ќе добијат чиста и здрава вода за пиење од Злетовица и проблемот со водата ќе биде трајно и квалитетно решен. Нова директорот на јавното претпријатие Исар, Ангел Бојаџиев, со одговор и прашање до социјалдемократите. Ние како јавно претпријатие во секој момент можеме да ја прифатиме водата од хидросистемот Злетовица, меѓутоа имаме избор, а ние оценивме дека во моментов е подобро да ја користиме водата од хидросистемот Брегалница, бидејќи сметаме дека е поекономично и правилно, одговори Бојаџиев и ги запраша социјалдемократите зошто кога нивната гарнитура беше на власт, немаше вода во некои реони од градот. Не е точно дека не сакаме да ја пуштиме водата од хидросистемот Злетовица, затоа што се е спремно, значи, кога ќе донесеме одлука, односно кога веќе оваа вода нема да ги задоволува потребите на град Штип и ќе има рестрикции, за да нема, односно рестрикции кога, како кога беа тие на власт, ние направивме резервна варијанта да 500 години Штип нема проблеми со водата, го имаме хидросистемот Злетовица. Денес јавното претпријатие Исар, односно локалната власт, на чело со ВМРО-ДПМНЕ, на граѓаните на град Штип и нудиме, и се сите, впрочем, тоа го знаат и сите граѓани, дека имаме здрава, пивка, квалитетна вода за пиење втора во Македонија. Бактериолошки, хемиски, биолошки исправна, нематна вода. За сите е добра водата, очигледно дека само за Социјалдемократскиот сојуз не чини водата. Сакам да ги прашам јас лично нив. Зошто кога тие беа на власт немаше вода по цели реони? Зошто сега се враќаат овде кога имаме прекрасна филтер станица, сработена, обвинуваат дека не е пуштена водата од Злетовица, значи ние комплетно ја прилагодивме филтер станицата за прифаќање на водата од хидросистемот Злетовица.